Се постави камен темелникот за изградба на надвозник на автопатот кај Башино село. Со овој надвозник ќе се поврзат црквата Свети Никола и гробиштата. Проектот се реализира по барање на жителите на Башино село. Мостот ќе биде широк 3 метри, а делот кој ќе биде наменет за пешаците ќе изнесува 2,6 метри. Благодарение на постарите жители на населеното место, добивме информации дека, бидејќи јас сум бил дете година дена тогаш, дека автопатот е правен 61-62 година. Дека таа неправда што е нанесена на жителите на ова населено место, има и податоци, се заинтересиравме дека има и репресирани луѓе токму за поради оваа работа, решивме да овој пат ја исправиме. Проектната документација се правеше токму 2 години и 2 месеца, за да можеме да ги извадиме сите потребни дозволи. Вкупната инвестиција за изградба на надвозникот изнесува 5,7 милиони денари. Средствата се обезбедени од буџетот на Општина Велес. Според Чадиев, ова е еден од капиталните проекти предвидени за реализација во 2017 година. Општина Велес одвои средства за овој проект и овој е прв проект од капиталните проекти за оваа година заедно со градскиот пазар, кружните раскрсници што ќе се прават, кружните текови, водоводот за населените места Раштани, еден од капиталните проекти на Општина Велес за 2017 година. Не беше у програмата овој предвидено на градоначалникот, меѓутоа се сеќавате колку пати разговаравме, некој пат со неверство, дека нема да биде и ќе биде, јас го разбирам сето тоа, се чекало толку години, така да имам уверување од директорот на фирмата дека за 6 месеца мостот ќе биде предаден во употреба. Изградбата на надвозникот значително ќе голесни движењето на граѓаните, кои досега користеа пат што е во исклучително лоша состојба.